Централен дневник на К1. Добро вечер. Ова се настаните на денот. Започнуваме веднаш. Гледајте не. Хемомак пестициди прв сосед на Маркарт се гради на празните парцели во Караслари. Велешани со позитивни реакции за новата мерка на владата купи куќа за млади. Обштината ќе даде решение за уривање на хотел Интернационал доколку не започне неговата реконструкција. Германски маркард го доби првиот сосед во индустријската зона Караслари. Компанијата Хемомак Пестициди ќе го гради дистрибутивниот центар за продажба на пестициди, а инвестицијата тежи 1 милион евра. Прв сосет на германски маркарт во индустриската зона Каласлари е велешката компанија Хемомак Пестициди. Во објектот кој интензивно се гради, ќе биде сместен дистрибутивен центар. Инвестицијата тежи 1 милион евра, а од Хемомак велат дека ја реализираат благодарение на создавањето на оваа зона. Парите се и сета финансиска конструкција од Хемомак Пестициди, сега за сега без никакви кредити, значи, со наша со наши средства без задолжување, без камати, па сега ќе видиме како ќе успееме да го завршиме вкупниот инвестиција планираме некаде околу милион евра да биде. Се надеваме доека се заврши целиот објект, може и нешто повеќе на крајот. Ако не постоеше оваа индустријска зона, ние воопшто немаше ни овие пари да ги инвестираме тука, нити ќе најдевме место некаде во градот ако немаше оваква развојно индустријска зона. Според планот, градежните работи треба да завршат на пролет. По наши планови ќе биде готов некаде мај, а јуни, јули планираме веќе да се преселиме хемомак во новиот објект магацини и административни простори за складирање и продажба на средства за заштита на растенија на БАСФ, ДАО, АГРО, значи на германски и американски средства за заштита на растенија. Индустриската зона Каласлари се протега на 19 хектари има 7 градежни парцели. Во индустриската зона Каласлари продадени се сите парцели. На пролет тука најавуваат отпочнување на градба уште две домашни компании. Интересот ки домашните компании за ширење на своите бизнеси, но и најавите за влез на странски инвестиции е причина општина Велес интензивно да работи на формирање на нова индустријска зона. Според планот, индустриската зона Мамутчево ќе се протега на површина од 70 хектари. Како што е индустриската зона во Мамутчево, каде што веќе имаме обезбедено и средства преку Вардовскиот регион за проектна документација до завршување на зоните. Покрај обезбедувањето на работа за градежните компании, индустриските зони придонесуваат и за намалување на стапката на невработеност. Според плановите, во индустриската зона Каласлари, треба да се создадат услови за вработување на околу 1500 лица. Новиот проект на владата Купи куќа за лица до 35 годишна возраст најде на позитивни реакции. Анкетираните граѓани велат дека овој проект бил повеќе од потребен. Младите кои немаат собствен дом во едни на полесно ке може да го решат стамбеното прашање преку владината мерка која го промовираше проектот Купи куќа за млади. Најавувањето на владиниот проект за купи куќа за лица до 35 годишна возраст најде на позитивни реакции. Лицата кои денес случајно ги анкетиравме, вела дека вакво нешто било повеќе од потребно. Па, па мислам дека ви се одлучили, дека се одлучили. Добри си, како што прочитав вчера добри си. Мислам да Ма мислам дека младите се заинтересирани, не се баш да не се заинтересирани. Оти секој сака да има свој дом, тоа нели е така? Е сега како они тоа ќе успеат, тоа владата ќе им пружа могуќност, али како ќе го искористат они тоа, тоа, тоа сега тоа не знам. Јас верувам дека би требало, значи да го направат тоа привлеќе многу позитивно ова мерка на мислото, нашата влада и би требало тоа да биде еден добар знак дека се треба веќе еднаш У, у, у животот мислам и тие луѓе мислам не дека да мислам да создадат свој дом со семејство и да имаат повеќе деца. Со проектот Купи куќа за млади на младите до 35 годишна возраст кои се или не се во брак, владата на Република Македонија преку два модела кои ќе може да се изберат, ќе им даде можност да добијат неповратни средства за да купат куќа. Државата испаќа субвенција на месечната рата на кредитот и главница и камата, за стекнување на куќа и тоа во период од 11 години. Субвенцијата трае 11 од вкупно 20 години. И тоа субвенцијата во првите 8 години е 80% од ратата и во наредните 3 е 50% од ратата. А во ратата влегува и а, месечна отплата на главница и камата. Втората можност се исплаќање на субвенција во висина од 100%, -100 од средствата за учество во кредитот за стекнување на куќа. Значи, втората опција е 100% плакење на учеството, додека понатаму кредитот... А младиот човек сам ќе си го исплаќа. Условите за аплицирање за овој проект се исти како условите за проектот Купи куќа купи стан, со дополнителен услов барателот на кредит да има до 35 години. Премиерот Никола Груевски вели дека докажано е куќата како живеалиште е својствена за повеќе детни семејства, поради можноста за доградби и надоградби, а можноста за надоградби и проширување на куќа е можности за проширување на семејство. Хотелот Интернационал ќе се руши доколку не започне неговата реконструкција. Стариот објект се уште го грди центарот на Велес и представува опасност за случајните минувачи, а застојот со Интернационал ја одложува и реконструкцијата на тротоарот непосредно пред хотелот. Доколку не започне реконструкција, Обштината ќе даде решение за уривање на Хотел Интернационал. Локалната самоправа пред неколку месеци ја издаде градежната дозвола, но Хотелот се уште ја грди сликата на Централното градско подраче. Проектот веќе беше разгледан од одделенијето за урбанизм на Локалната самоправа. Тие сметаат дека е добро смислен, но конечно треба и да се реализира. Значи, ние ги исполнивме сите барања што беа до нас доставени. Се побара дозвола за реконструкција. Имаме и неколку кажувања до собственикот на тој објект, дека сепак тој е центар на градот, дека е грдолице на, на градот. Сето одна што се повара, ние го завршивме. Согласно законските а, наши возможности, негово е да почне да го гради или да му дадеме решение за рушење. И верујте, тоа ќе го направиме на период. Стариот објект представува опасности за случајните минувачи. Токму во овој дел има голема фреквенција на пешаци и возила, па недоволната заштета од руинираните делови може да предизвика огромна штета. А, во случај на било што да се одлепи било фасада или да повреди некој случаен минувач тука, тоа е веќе надлежност на локалната самоуправа да се грижи за безбедноста на движењето по зоните, по тротоарите, по улиците и така натаму. Застојот со Интернационал ја одложува и реконструкцијата на тротоарот непосредно пред хотелот. И не ќе го почнеме, уште у раните пролетни месеци, ќе го почнеме од доздола, од градскиот сад да го правиме тротоарот. Токму тоа е причината што не е направен тротоарот. Сепак тука ќе доваѓаат машини, ќе се работи, ќе се амортизира. Интернационал има собственик веќе 7 години. Фирмата го купи за 860.000 евра, но во последнава година изврши само мали градежни зафати. Според предходните најеви на собственикот, хотелот првите гости требаше да ги прими веќе во октомври оваа година. Фирмата Жикол е избрана да го гради резервоарот за вода во село Пепелиште, Обштина Неготино за изградбата на истиот средствата во висина од 5 милиони денари ги обезбеди преку Европската инвестициона банка. Најповолниот понудувач за изградба на нов резервоар за вода во село Пепелиште е избран. Министерството за транспорт и врски врз основа на поднесената апликација и наопходната техничка документација од страна на општина Неготино го распиша тендерот. И по неговото завршување избрана е фирмата Жикол. Метам дека во следниот период по изборот на а, надзор ќе се започне со земјните работи доколку нормално дозволат времеските услови. За изградба на резервоарот општина Неготино преку Европската инвестициона банка обезбеди 5 милиони денари. Сега и така во село Пепелиште има 24 часа ново но за наредното лето резервуарот во со големина со зафатнина од 200 метри кубни и потисни од цевковод комплетно ќе бидат изградени така да и во село Пепелиште каде што имавме огромни проблеми со водоснабдувањето посебно на високите делови од тоа населено место ќе ги надминеме проблемите и ќе биде комплетно изграден резервуарот изградбата на нов резервуар за вода во село Пепелиште беше барање на мештаните со назнаката приоритет Во соработка со МИТ Универзитет ќе се отвори предавална по право во гимназијата Кочо Рацин. Најдобрите ученици ќе бидат стипендирани. Во иднина се очекува иста практика да се спроведе и за медицински струки. Сите идни студенти по право ќе добијат стручна предавална во гимназијата Кочо Расин. Во последните две години од средното образование, учениците ќе посетуваат практична настава по право во дел на нивните проектни активности. Предавањата ќе се одвиваат паралелно од професорите од гимназијата, но и од МИТ Универзитетот, со кого училиштето подпиша договор за соработка. Во иднина се очекува истата практика да се спроведе и за медицински студии. Ова беше почетна иницијална работа која што се сложивме дека ќе ја водиме на највисоко ниво ќе почне ќе почнеме да работиме веќе од следнава година во рамките на правниот факултет и за спремање на медицински факултет штом ќе добијат акредитацијата. Целта е подобра подготовка на учениците со цел успешно да се вклучат во високообразовниот процес. Учениците со најдобри резултати од овој проект ќе добијат стипендии за студирање на универзитетот со кој гимназијата соработува. Од секој пат сме работеле во делот на креирање на образовниот процес, подобрување на процесот на едукација и пред се профилирање на кадровска структура која што понатаму ќе биде спремна по завршување на образовниот процес да се вклучи во деловните текови. Очекувањата се после завршувањето на високото образование учениците да бидат високо квалификувани и поконкурентни на пазарот на труд. После тоа секоја фирма или еве конкретно се работеше за правен сектор, они отвараат дел така во гимназијата каде што ќе за правниот сектор ќе се стипендира, ќе се запосе после таму. Во наредниот период, сите заинтересирани ученици ќе добијат и предавална по медицина, каде освен професори, ќе бидат обучувани од страна на медицински лица од специјалната болница Филип II. културните и историските знаменитости на Чешка преку фотографии представени пред Велешани. Изложбата на Словена како замоци и дворци во Република Чешка е една од последните манифестации кои се дел од проектот Велецград на културата за 2015 година. Любителите на фотографијата имаат несекојдневна можност да се запознаат со културните и историските знаменитости на Чешка, земја која е позната по многуте дворци и замоци. Токму така е насловена изложбата која од вчера вечер е поставена во ликовниот салон. Замоци и дворци во Република Чешка заштитени од Унеско е изложбата која се поставува како дел од проектот «Велесград на културата. Преку фотографиите посетителите можат да се запознаат со културното и историско наследство на оваа држава, бидејќи ги содржи најрепрезентативните градби и природни убавини во Република Чешка. Секако, посебно место за земаат спомениците кои се впишани во листата на светско наследство на УНЕСКО. Дојде ред да го представиме културното наследство на Република Чешка. Тук имаме, имам задоволство да заедно со господинот амбасадор го направиме токму тоа ова вечер, за да можат нашите сограѓани, пред се нашите млади ученици, младите лица да се запознаат со историското архитектонското културно наследство на Република Чешка. Чешка зубилова со многу замоци и дворци, дури 12 од нив се заштитени од УНЕСКО. Меѓу многу други активности во Велес, градот на културата за 2015 година, Народниот музеј во својата програма за активности ја брои изложбата на фотографи, замоци, дворци и споменици на УНЕСКО во Република Чешка, кои се 20 фотографии, 12 фотографии со споменици на УНЕСКО и 8 фотографии со да, да и дворци во Република Чешка. Изложбата на Словена како замоци и дворци во Република Чешка е една од последните манифестации кои се од проектот Белезград на културата за 2015 година. Оралното здравје е од голема важност за луѓето. Бидејќи забите како фокус и жариште за вкупните заболувања учествуваат со 70%. Стоматолозите препорачуваат дека превентивата е најважна и истата можат да ја направат самите пациенти. Нездравите заби можат да доведат до најразлични други заболувања на човековиот организам. Забите како фокус и жариште за вкупните заболувања учествуваат со 70%, вклучувајќи ги ревматските ендокардити. Голем дел од заболувањата, првата манифестација ја имаат во устната шуплина. Например, леукемијата, потоа најразлични заболувања на мекоткивните, како лихенот, како пемфигусот, најразлични кожни заболувања, многу други заболувања од типот на крвни дискразии, анемии, Значи, првата манифестација е точно во устната шуплина. Подорално здравје не се подразбираат само забите. Туку е се опфатен комплексен концепт на функционирање на една личност. Станува збор за правилен изговор и естетика. Оралното здравје е огледало за целокупното човеково здравје. Кариесот и пародонталната болест се најзастапени кај населението. Парадонтозата е болест како сите други болести, битно е да има фаза на ремисија, каде што болеста е под контрола, оно по дефиниција е дегенеративна и прогресивна. Значи дегенеративна и прогресивна, значи оди напред. Меѓутоа целта на таа терапија е со добра хигиена, со ремотивација на пациентите, со правилни третмани и со редовни третмани, таа болест се става под контрола. Стоматолозите препорачуваат дека најголемата превентива пациентите можат да си ја направат самите, освен редовната контрола кај стоматолог, важно е да се одржува редовна и правилна хигиена на забите. Државниот завод за статистика објави дека постои раст на прометот во индустријата. Денеска почина Слободан Чашуле, македонски новинар, политичар, министер за надворешни работи на Македонија од 2001-та до 2002-та. Вести од Македонија. При посетата на директорот на Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот на Република Македонија Висарфина во Белгија, тој учество зима и на бизнес форумот во Антверпен, кој е организиран од страна на Канцеларијата на Агенцијата за странски инвестиции во Брисел. На овој форум присуствуваа повеќе од 100 компанији од регионот на Фландрија, од различни сектори. Директорот Фида водеше интензивни преговори со некои од компаниите, се со цел реализирање на нивните инвестиции во Македонија. Како резултат на овие преговори, две компанији веќе имаат донесен одлука да инвестираат во Македонија и се очекува уште една компанија да ја потврди незината инвестиција во последната недела од јануари. Една од наведените инвестиции од текстилниот сектор, додека другата од секторот за логистика. Во наредните денови се очекува компаниите да излезат со официјално сообщение. Прометот во индустријата остварен на домашен пазар во октомври бележи опаѓање од 3,4%, а прометот остварен на странски пазар бележи пораст од 111,3%. Гледано по сектори, прометот во индустријата во секторот рударство и вадење на камен во октомври 2015 година во однос на октомври 2014 година бележи пораст од 4,4%, а во секторот преработувачка индустрија бележи пораст од 8,3%. Според главните индустријски групи, прометот во октомври 2015 година во однос на октомври 2014 година бележи пораст кај интермедиарните производи, освен енергија за 10,8%, капитални производи за 10,6%, трени производи за широка потрошувачка за 11,9% и не трени производи за широка потрошувачка за 2,7%, додека опаѓање бележи кај енергија за 89,6%. Прометот во индустријата во октомври 2015 година во однос на септември 2015 година бележи раст од 2.2%, додека во периодот јануари-октомври 2015 година во однос на периодот јануари-октомври 2014 година бележи растот 9%. Ова се последните податоци според државниот завод за статистика. Слободан Чашуле, македонски новинар, политичар, министр за надворешни работи на Македонија во период 2001-2002 година. Амбасадор, покус оболедување почина на 70 годишна возраст во Мадрид, Нотјеска. Чашуле е роден во Скопје на 27. септември 1945 година. Тој е син на познатиот македонски писател Коле Чашуле. Во 1972 година Чашуле го завршил своето образование на Папскиот католички универзитет во Лима, Перу. Слободан Чашуле бил новинар и основач на Тава Скопје, дописник на Тава Скопје во Чили и Перу, дописник на Тањук во Латинска Америка и Карибите, главен уредник на Тањук во Македонија. Од 1990 до 1994 година тој е главен уредник на Македонското радио, потоа генерален директор на Нова Македонија Скопје. На 30. ноември 2001 година Чашуле станува министер за надворешни работи на Македонија, четврти поред во владата на Лјупче Георгиевски. Во 2002 година избран е за пратеник во Македонското собрание. Чашуле беше и уредник на неделникот и веб-порталот Форум, зборуваше англиски, шпански, португалски, француски и италијански јазик. Исламска држава упати заканувачко писмо до италијанскиот министер. Северна Кореја и се закани на сад дека ќе се соочат со незамисливи последици поради нивната непријателска политика. Ова е светот денеска. Исламската држава испрати заканувачко писмо до италијанскиот министер за правда. Подпоролката на Министерството открива дека покрај заканувачкото писмо, тие на Министерот му испратили два куршуми од Калашников. Таа додаде дека писмото било подпишано од Исламската држава и во него стоело, ке дойдеме во Рим и ке ви ги отсечеме главите. Господ е голем. Како што вели под паролката, ниту Министерството, ниту пак Министерот до сега добивале вакви закани. Инаку, како што пренесува Ројте, писмоти и коршумите сега се анализираат. Но Вестникот наведува дека коршумите се предмети кои италијанските криминални групи традиционално ги испраќаат по пошта и представуваат јасна закана кон нивните непријатели. Северна Кореја денеска ги предупреди Соединетите американски држави дека ќе се соочат со незамисливи последици поради нивната непријателска политика кон Пјонгјанг. Ваквите закани на севернокорејските власти уследија по најавата за нови американски финансиски санкции против Пјонгјанг. Севернокорејскиот министер за надворешни работи сообщи дека новите санкции само ќе го зајакнат независниот дух и силните напори на работниците во индустријата за оружје. Ако Сојнетите Американски држави продолжат на овој начин со својата анахрона политика против Северна Кореја, ке се соочат со незамисливи последици, се наведува во Собштенијето, без да се појасни на какви незамисливи последици се мисли. Министерството на му се залага за склучување на договор со Сојнетите Американски држави, со што ке се стави крај на нивната непријателска политика, која е причина за сите проблеми. Стат на 8 декември воведе нова финансиска санкција против 6 поединци и неколку компанији поврзани со ширење на оружје. Рекоментарите на Борец утре го играат последниот надпревар во оваа календарска година. Деветото коло од втората македонска футсал лига исто така ќе се одигра утре. Домашен спорт. Ракометарите на Борец утре го играат последниот надпревар во ова календарска година. Пред зимската пауза во рамките на 14-тото коло на Суперлигата во спортската сала Гемиджи, гостова екипата на работнички. Победата во претходното коло против Вардар Јуниор, кога екипата функционираше најдобро до сега им дава оптимизам на ракометарите на Борец, дека може да стигнат до добар резултат. Уште една победа за Борец ке значи и бегство од долниот дел на табелата. Инаку во моментов тие се седмо пласирани со 13 освоени бода. преварот Борис Работнички се игра в сабота 19. декември со почеток во 15. часот. Деветото коло од втората македонска футсал лига ќе се игра в сабота 19. декември во спортската сала Гемиджи во Велес со почеток во 17.30 часот. КМФ Гемиджи на домашен терен ќе го одиграат препоследниот надпревар од сезоната 2014-2015 против екипата на КМФ Овче Поле Свети Николе. По последниот пораз на Овчеполци во Стојаково неизвестно е дали ќе успеат да се изборат за победа и да се вратат меѓу првите три на официјалната табела, со оглед на тоа дека за сега делат исти бодови со Гемиџи. Шкендија официјално го продолжи договорот со бразилскиот дефанзивец Карлиньо Реч. Бразилецот подпиша продолжување на договорот за уште една година со можност за продолжување на плюс две години. 28 годишниот дефанзивец пристигна во Шкендија на почетокот од оваа сезона, па со своите изданија го обиде стручниот штаб за продолжување на соработката. Полуфинални надпревари на светското првенство за жени. Милан се пласира во четвртфиналето. Вестите од меѓународен спорт избор на колешката Катерина Нацева. Ракометните репрезентативки на Русија ќе се борат за петата позиција на светското првенство кое се одржува во Данска, од ја совлада Франција со 31 на 25. Русија потврди дека киксот во четврт против Полска и беше само еден лошота од перфектното првенство. Русинките почнаа мокино против Франција уште од стартот со водство од 11 на 30, по 20 на минути игра и 15 на 8 на паузата. Најефикасни кај победникот беа Вијахерова, и вардарката Черно Иваненко со пет гола додека во францускиот состав зади постигна шест погодоци а Дембеле од Вардар 4. Русија ќе игра за петото место со победникот од Данска Црна Гора додека Франција ќе се теши со мечот за едно место против поразениот. Фудбалерите на Милан во рамките на осми на финалето од Купот на Италија со влада екипата на Самдорија со резултат 0-2, но затоа во продолжението од дуелот Нианк на асистенција на Бака во 50-тата минута од дуелот ја затресе мрежата на Вавиано за 0-1. Резултатот не се менуваше се до самиот финиш од мечот кога Бака го постигна вториот гол за Росонерите и со тоа го увери пласманот на својата екипа во четвртфиналето од ова надпреварување. Натпреварот помеѓу Макаби и Дарушафака во Евролигата заврши со Лакардија. На израелскиот тим му беше потребна победа од 11 поени за да се пласира во топ 16 фазата и кога во финишот увидоа дека не може да дојде до посакуваната разлика, се обидоа со намерни промашувања при резултат 65-65 да изнудат продолжение. Сепак тактиката не им успеа, бидејќи Дарушафака намерно промаши едно слободно фрлање и на крајот Макаби без отпор од противникот мораше да се помири со победа од 70 наспроти 66, а во следната фаза се пласираше турскиот тим Денес имавме сончево и потопло време, проследено со северозападен и североисточен ветер. Слично време не очекува и утре. Да ги погледнеме деталите. Благодарам на вниманието, почитувани. Останете понатаму со нашата програма. Пријатно